Очекавме 8 јуни, кој ни стана традиционален ден за одржување на оваа изложба. Денот кога терасата на Аполонија е преполнета со таза приготвена храна од нашите студенти и денешните учесници од сите угостителски ентитети. Знам дека денеска ќе бидеме инспирирани од домашното аранжирање на храната, кое што ќе предизвика да ги измешаме сите вкусови одеднаш. Гастрономијата сама по себе обезбедува пат за поврзување со луѓето, со наследството, со местата. Туризмот преку храната може да ги олесни нашите повторни поврзувања со пријателите во нашата земја, но и во странство. Затоа сметам дека храната е критична компонента на туризмот, бидејќи не можеме да ги негираме доживувањата на сите атрибути на еден специјализиран регион за подготовка на одредена храна, која ќе биде наш мотивирачки фактор да ја посетиме таа дестинација. Од година на година, овој настан преминува во една прекрасна традиција преку која ги негуваме културните вредности. Во изминатиот период, заедно со Факултетот за туризам и бизнис и логистика и сите туристички чинители во градот, изработивме една туристичка платформа за промоција на туристичките потенцијали на општина Гевгелија, но и за промоција на врвните угостителски услуги кои ги нудат нашите угостители. Би сакала да се обратам на нашите студенти. Впрочем, ние сме овде за нив. Ние ја промовираме нашата активност од нашиот факултет, ги промовираме нашите активности, туристички, угостителски, гастрономски. Сите тие активности практично допринесуваат за развој на целото наше општество.